Во теке новиот јавен повик преку програмата за рурален развој за 2022 година за подршка при набавка на специализирани комбајни за ориз или мобилни сушари за ориз може да аплицираат земјоделски стопанства кои што се запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства во Министерството. Максималната вредност по корисник е 3.500.000 денари за набавка на специализирани комбајни за жниење на ориз со сецкалки или мобилни сушари за ориз, водени топови и распрскувачи. Јавниот повик ќе трае до 6 јули. Како критериум за аплицирање е барателот да има минимум производствен капацитет од над 1 хектар површина под ориз. Од Министерството упатија повик до оризопроизводителите максимално да искористат оваа мерка која сериозно го помага производствениот процес. На повикот за подршка при набавка на комбајн за ориз од минатата година вкупно аплицира и склучија договор 25 оризопроизводители.